We came to a decision when everyone Дојдовме до решение кога сите мислеа дека е невозможно. Тоа е европско лидерство. И Ципрас и јас научивме од европските лидери за трпение, разбирање за другите и желба за помирување која е темел на европските вредности. Знаевме дека за нас не постои друга алтернатива освен НАТО и ЕУ интеграција. Отворањето на пристапните преговори со ЕУ и поканата од НАТО ќе дадат поттик за спроведување на историскиот договор со Грција. Го искористивме времето во чекалната, се подготвивме за пристапните преговори. Денес сме подготвени и политички и институционално. Не охрабрува стратегијата за проширување на ЕУ и имаме јасна препорака. Освен придобивките, добивме и добар пријател, Грција, која ни беше добар пријател и претходно, но сега сме најдобри пријатели. Ќе се залагаат за нас, се разбира, следејќи ги критериумите на ЕУ. Тоа за нас значи дека владеењето на правото мора да блеска, борбата против корупцијата, промените во јавната администрација и безбедносниот систем. На добра насока сме и се надеваме дека на јунскиот самит конечно по 15 години ќе добиеме датум за почеток на преговорите со ЕУ. We are encouraged by the European Union.